Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. За мене базичното е дали за планината што се откри преку прислушуваните материјали, што многу од нас се надевам ги чувме, за кои што се ја отвори многу истраги, за кои што Европската комисија се поотворено и поотворено почне да зборува за заробена држава, за судство што оди назад, за реформи во јавна администрација што стагнираат, за борба против корупција што стагнира, нема прогрес, за борба против организиран криминал што стагнира, нема прогрес, бидејќи институциите потфрлија да се соочат со овој проблем на неказнивост, на некој начин товарот падна на нас граѓаните тоа да го направиме. И затоа мислам дека нула понуда да има од другата страна. Се тикви и зелки да се наредени и трупци, ние мора да го казниме Груевски и неговите капетани. И во таа смисла, за мене ова е референдум дали Македонија има материјал да покаже на светот дека има капацитет за функционална држава во која што ќе владее правото и во која што граѓаните ќе живеат слободно. Ние тоа мора да го направиме без разлика кој се е од другата страна, а мене ме радува и тука се слагам, ме радува што другата страна има понуда. Ноќен експрес на канал 77.